Во овој период од годината, освен резидбата, кроењето на овошките, кој започна со празникот Свети Трипун, агрономите ги советуваат земјоделците да извршат и навремено зимско прскање, се со цел да ги заштитат овошните насади. По извршувањето на резидбата треба да извршат зимска заштита на овошките. Зимската заштита на овошките е неопходна агротехнична мерка, бидејќи доколку се изведе на време, а треба да се изведува редовно, поглавни препарати кои треба да се применат, препарати на база на бакар и маслените препарати. Има и комбинирани препарати, например, како црвеното масло, тоа е инсектицид, фунгицид и акарицид. Препорачувам луѓето, ке нас има доста вар, варта е ефтина, да се испрскаат со син камен и вар, а у тоа да додат бело масло, ќе имат феноменална заштита и доколку понавреме ги ја извршат заштитата, ќе им биде добро, бидејќи може да идат со поголема концентрација, така да овошките ќе бидат очистени од мунилија и од мов. При оваа заштита треба да се внимава на временските услови, при што 4 до 5 часа по прскањето не треба да заварне дожд. Освен овие агротехнички мерки, право време е и за подигање на нови насади. Време е сега за подигање на нови насади. Они луѓе кои планираат земјоделци да засадат нови насади, право време и колку понавреме се посадат новите насади, толку подобро само како за самата овошка, подобро е приемот, бидејќи и муштови нема потреба од носење вода и така натаму. Има си почвена влага во овој период од годината и право самото растение колку понавреме посадено, право ќе се вегетира, нема да има загуби, бидејќи секој покасно садење на овошките има шанса до угинување и изумирање, бидејќи може да дојде до високи температури, нема толку влага да има треба дополнително наводнување, носење на вода и така натаму. Доколку земјоделците навремено ги извршат сите овие агротехнички мерки, ќе го намалат и влијанието на инсектите и болестите врз овошките, а со тоа ќе имаат и богат род, велат агрономите.